уште една ноќ паја. А јас, по не знам кој пат, се прашувам, зошто ли толку мислам на тој случаен бакнеш? Сум бакнувал и други, ама сега некако е поразлично. Дали немирните црни очи со тој нескротливиот плам ме опија, или пак расфарланата коса на нејзините рамења пред тој проклето затворен семафор? Но едно знам. Ми влезе во душата и ми стана копнеш во секој час. Сте любили ли некогаш така силно чиниш, срцето од градите сака да ви излезе? А на усните бакнежот со мирис на зреани урми да го замислуваш и севес ден да ја посакуваш. Јас сум неверојатно непоправливо изгубен. Ајра често, досадо место, но што из него ќе пројдеш ти. Плеснува сонце и како сонце куда чаирските фраери. Сукничка кратка и сите се цвера, а ништо подоба не сум ни јас. Така мала и сладка, обаја дера, сите бите апнале во слаз. Но ќе скадојди ми на романтика, усните твои. Да ми дојдеш на романтика. Приказни кружа, дека те дружа, само пучи директори. Од твоите очи, срце ми почи, се потам како под рефлектори. Очекање гледам, ајде ке немам, и треба својски да се потрудам. Мора херој да бидам и да ти придам, да ти предложам одличен план. Но ке скадојди ми на романтика, усните твои. Да ми дојдеш на романтика. Сапнат ко пушка, су тактики спремни, тргнал да те најдам каде си. И видов некој те пушка и ми се стемни, кога го слушнат што ти шепоти. Но ќе скадојди ми на романтика.
Зоки, Зоки, гледам, повторно си тук, на старото място. А каде би бил? Каде би бил? Носа бе, постоянно тука ме носат. Цел свет го мачи мака любовна. Зар не те мачи и тебе? Мене искрено ме мачат много неща. А най-много оно Иван. Еден висок. Много често го споменувал незиното име. По дождот се шеткал низ незината улица. Що мириса на липов чай. И зар не треба да ми го разкинува сърцето, що некој друг мисли на неа? Треба. И затоа сум тука. Со поглед свртен кон незиниот прозорец. Ах, тој, светилник на мојата душа. Ага. Веројатно имате некоја важна тема за дискусија. Дише. Се прашувавме со Матеј, што е тоа за кое што разговарате, па не ни забележавте дека веќе сме тука и ве слушаме. Ама нешто слушнав. Веројатно станува збор за некоја девојче. И не ми се верува. Добро ли слушнав? И некој друг мислел на неа. Зар ти сакаш забрана на тоа да ставиш? Сакам, сакам. Е, сакам. Чекај, чекај, да те прашам. Таа знае ли? Добре. Па името гласно не го изговара, не баре некој ќе му ја украде. Добро де, добро, ајде. Маријана. А што тоа дали знае? Па, дека си лудо влюбен во неа. Да, навистина. Влюбен си или само така ти се чини? Така ми се чинело. А што треба да се случи, да бидам сигурен? И зар любовта треба да се каже? Зар посилно она те сакам от она што јас севезден го правам за неа? Што правиш? Јас со поглед раскажувам. Испраќам тајни лозинки и како крадец секаде, ама секаде тивко ја пратам. Тука сум. А не знам дали треба да сум тука. И затоа побрзо веднаш да ја бакнеш и тоа на семафор. Абе, момчето, не губи време. Не. Момчево е затрескано. Глава сечем ако не е така. Е. Зоки, дојди да ти кажем нешто. Ајде. Па не ли за мене велат дека многу ги познавам женските срца. Што бе, се сомнуваш? Не, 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 баш во тебе. Не се смеј. Любовта не се покажува така. Не се покажува така. Треба акција. Акција? Каква акција, бе? Каква акција? Зар любовта е фудбалски терен? Па требало акција. Не таква акција. Не таква акција. Доближи се. Шепни и на уво, дека блеснува сонце за тебе кога таа ќе се појави. Дека тло губиш под нозата. Дека од здрав болен стануваш. Аба кажи, јас тебе во моето срце веќе те запишав. И? Што и? Што и? Што и? Ако не те слуша, помири се, брат, не те сака. Значи така, треба малку да се потрудам, любовта да ме труе, а таа да ме излекува. Да. Добро, добро, нека биде така. Денес ќе ја кажам дека не ја бакнав туку така, случајно. Ќе ја кажам за сите мои маки, дека ноќе се превртувам, да. Денје се препотувам, да. Час во оган горам, час во мразој, се ќе ја кажам. Тоа го сакам у тебе. Абе, овој наш докажан любовџија, овој пат е фатен во мрежа. Ми се чини, му нема спас. Нема спас. На вистина е готов. А од мене некој совет нема ли да сакаш? Не треба. Од тебе совет? Барем таа капата да ја тргнеше. Thank you.
Sve što ja nema. Marijana! Marijana! Tuka su! Dođam, dođam, Hana. Oh, od koga ne sme se videle? E, od koga? Pa od včera. A toa što desetina pati se slušav me na mobile ne se važi? Mili, sakaš da mi kažeš nešto važno? Sakam, no dojdi. Da ne nasluša nekoj. Znaš, onoj Zoki, onoj, kako da ti kažem, po toj što me bakna na semafor posle prvoto ispijeno kafe, a jas ni šlakanica ne mudriv. Toj studentot se rasprašuval za mene. Postojno se vrtka po našata ulica, po časovite pak je tuka nekade, jas na kafe so drugarkite i to je na kafe. Постојано ми се смешка некако, едноставно, како да ме следи. Мислиш има нешто? Е што, например? Како ма што? Па може би му се допаѓам. А, тоа. Е, може би. А што? Некој срамежлив ко да не е? Бакнува на семафор, па е срамежлив. И аз колку што знам, не е до толку. Знаеш, едно време беше со она Билјана. Високата. А беше и со Елена таа црнката. Знам и за... Доста. Па ти уште од самиот почеток сакаш да ме ги срушиш соништата? Баш ме интересира какви соништа имаш. Ако се зеле во предвид дека тоа е студент, а ти матурантка, тој во Скопје ти тука, студент ќе околу него колку сакаш, тебе ќе те мисли.
Zgora na toa postojano nosi kapa. Ti samo mani mu naogjaš. Pa što ako nosi kapa? I so kapa, i bez kapa. Nikoj ne može da mu go zeme ona što go ima ili go nema pod neja. A mene i ne mi izgleda baš takov. Затоа се надавам дека не ме заборавил. Се уште ме мисли. И јас стрпливо ќе чекам. Туку да ти кажам, оној Иван, кошаркарот, се распрашува за тебе. Со кој си излегувала, каде си живеела и така. Кој Иван? Оној, оно што е три глави повисок од мене? Не. Не го сакам. Што, подмишка ли ќе ме носи? Е, добро де, тогаш чекај си, јас одам, чао. Каде одиш, почекај ме. Ти, ти знаеш сите мои има. Пак ме примаш кога ќе нападне злоба и лудило од сите страни. Мојот спас е твојто болно чекање. Сега знам колку е скапа твојта љубов, а јас ја земам здраво за готово. Ја плаќа со солзи секоја моја грубост, од нив срцето ти е позлатено. Денеска сум крал на блесок магиче, утре може да полузе робиче, вако фили тако ќе и мине верако, само ти ќе ме сакаше тако. Ти знае сите мои мани, а пак ме примаш кога ќе нападне злоба и лудило од сите страни. Мојот спас е твојто болно чекање. Денеси ман сто крила да полетам, утре пак на гно, штом ке им досадам, вака или така, ке си мине времето, само ти ке ме сакаше тако. Денеска сум крал на блесок маги, утре може да полузе робиче, вако фили тако ке и мине верако, само ти ке ме сакаше тако. Хана, и што има лошо во тоа ако денес јас дојдам со Зоки, а ти дојде со Маријана и заедно одиме на кафе? Не, нема ништо лошо, но разбери ме, таа ми е најдобра другарка. А оној твојот другар после првото испиено кафе побрзо да ја бакне. А и знаеш каков глас го бие меѓу девојките? Е, каков де? Женкар! А тоа веќе... Тоа веќе не важи за него. Ти велам, овој пат, залюбена. Залюбена?
Да му дадам шанс. Не бил женка. Што велиш? Јас ти велам. Не сакам да ја растажи. Ако такво нешто се случи, да знаеш, не ти простувам. Туку, јас имам друг предлог. Кажи. Постојано одиме на кафе. Да смениме малку. Знаеш, Маријана оде на часови за балет. Денеска имаат часот отворен тип. Каков отворен тип? Уф, јас тебе кога ти велам дека многу нешто не ти се јасни, ти ми се лутиш. Каков отворен тип? Па настап како предпремиера, дозволена е публика. Ќе одиме, Божем, да ги видиме балерините. И ето ти можност да бидеме заедно. А? Што велиш? Може. Многу по-добро тоа да се видиме на кафе. Да. Нека покаже дека истражувал за неа. Ајде, доцна, мора да одам. Е, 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 чекај. А бакнеш? И тој бакнеш? Зар тука? Ке не види некој? А да се видовме вечерва, на полноќ, на нашето место. Вечерва не. Нели имаме друга работа? Ајде се гледаме во пет. Е, ајде. Чао. Сите ме сметаат за мангуп. Мангуп ли сум? Може би сум. Може би сум. Ама и аз не сакам да си признаам дека оваа Хана умот ме го зеде. Телефонот. Јас скокнувам. Мислам, таа се јавува. Абе, абе, душево ми се топи кога ќе го слушнам гласот. Ама, се правам важен. Не сакам пред другите да признаам. Нели важам за мангуп, де? А ако признаам, може би и таа ќе го крене носот. Не, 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 не. Држи диме ниво. Држи диме ниво. Прај се важен и не се отворај сосем. Не чека надпровар, треба да се спремаме. Целаног и во височина.
mesečina, ja si ti. Begalci od ovaj svet, za ljubav da ja učat na pamet. Deno izmina, često ko kredak je me potroši. Plava će korna nazad, do tebe da me dobliži. I se učte, uso tvoj koda go čustuvam. Ko zreli urmi bakne živ, što slada tu sni dozori. Cela nogi vo visočina, plove na ti dve duši, mesečina, ja si ti. Begalci od ovoj svešta, ljubav da ja učat na pamet. Cela nogi o visočina, love ja buš na ti dve duši, mesečina, ja si ti. Begalci od ovoj svešta, ljubav da ja učat na pamet. Здраво, здраво, девојчиња! Како сте? Да ви кажам, нема по-добри од вас. Име? Да не ти се налути Хана? Е, зошто би му се налутила? Па тој само ја кажува вистината. И што толку кажав? Да ве запознаам. Ова е мојот другар, Зоки, студент на правен факултет. Леле. Запознај се. Јас сум Сара. Дина. Јас сум Ева. А јас сум Маријана. А јас сум Зоки. Ние како да се познаваме од порано? Мислам, навистина многу убаво играш. Би можела да бидеш некоја прима балерина. Е, не до толку. Ама навистина сакам да танцувам. Сака да танцува? Рече нешто? Не те слушнав. Не, јас. Навистина, ужива додека те гледав. Како газела си. Газела. Поет. Види сега, ајде и јас не те слушнав. Јас, знаеш, сакав да ти се извинам. За оној бакнеш пред семафор. Бакнеш? Како бакнеш? Па јас веќе го заборавив. Срамото. Таа го заборавила, јас постојано го паметам. А ако не се брзаш, ако сакаш да одиме заедно? Па би можело. Девојчиња, јас одам. Thank you.
излезе по-добро од планирано. Диме? Пак ли? Ми се чини, ти не си бил случајно овде. Кој, јас ли? Ти? Јас ли? Ти? Јас ли? Па ти? Кажи бе, Васил! Кажи бе, Васил! И што, Васил? Кажи бе, Васил! Што? Дебе, дебе види глупости. А вие, девојките, постојно си правите некој филм. Ние. Вие кој? Како не? Диме е мајстор за случајности. Тој најверојатно случајно и дошел на овој свет, па му се допаднало и затоа останал тука. Ево, право си. Ние малку купнеевме по вас душички. Улеле. Посакавме срцето да ни се насмее. И затоа сме тук. Затоа сме тук. Ајде, девојче, нјасо. Диме! Диме! Се гледаме, се гледаме! И сега? Дали бе во право? Навистина не ми е јасно. Оваа Сара не ме гледа или само така се прави? Аман, Матеј! Давај, Сара. Седнејте. Любовта и боката се близначки, рака под рака, од секогаш. Светот ми го свртеа наопачки, само да ми недостасуваш. Ноќ ва мојта крв не
ti dava, da cosa dorabis. Сега найде да върне. И що сега? Що ако се предомисли и не дойде? Не, ке дойде. Ке дойде. А що ако не дойде? Не, ке дойде. Месак. Мора да дойде. Зоки! Дойде! Мислех, ке те премисли дождот. Не, како би ме премислил? А ти студи? Па малку. А ти воден си? Малко. А да дойдеш под мојот чадор? По-големе? Па би можело. Навистина е по-добро вака. А да одиме да прошетаме? И ако врне? По дождот? Што е еден дожд во споредба со твоето присуство? Любовь твоя
дошла моя кръст. Сега ти си, ти твоите на себе, слово преградка се жира за мене. Ти сърцето ми го воскреснува, сега любовта. Денес Маријанчето ни ја нема. Накиснала синоќа, под дождот на романтика. Леле! Е, добро ќе беше сега и овој низиниот да учеше за доктор, а не за правник. Барем ќе ја лечеше. Еми, и тоа што велиш. Ама, зар не посокувате и вие да имавте таква љубов? Е, мене нивната љубов ме разгалува душата. Да не си љубоморна, надај Боже. Не, не, не. Каква љубомора? Јас само сакам и моето срце да биде исполнето со таква љубов. Што е, девојчиња? Пак нешто дрн-дрн-дрн. Е, дрн-дрн. Ми? Навистина, каде е Маријана? Па најверојатно листува некој закон со Зоки. Инаку, ајде, девојки, местете се. Очигледно. Треба да работиме. Очигледно. И јас барам некој. Сара, сакав нешто да те прашам. Не сега, мате, и не сега. Е, кога, ма, Сара? Е, па... Е, не ме измачувај веќе. Аз измачувам. Другар, да ти кажа. Оваа Сара... Невозможна е. Yes, знам. Yes. Се прави важна, ама да знаеш дека потајно те сака. Е, како да не? Да, да. Сара, да те прашам нешто. Јај, да прашам. Тима, знаеш ли што е љубов? Па љубов... Па научи ме, Сара, научи. Заедно ќе учиме. Аман, па и ти веќе. Пу, јазък!
okej. Okay. Пак ли дотнеш бе? Овој пат помалку беше. Веројатно нешто сум настинал. Зоки. А што денес не сте сите? Ви фали некој? Некој фали? Епа Зоки, тој што фали сега си пие чајче. Епа, девојки, ајде. Овде се шири нешто по-опасно и од грип. Ако не фати и нас, ехе. Со кого за љубовта ќе бараме спас? Со кого? Со кого? Што? Што? Со кого за љубовта ќе барала спас? Каде отиде? Сара! Сара! О, со мене, ма! Сара! Цела ноќ, само нејзиното име го повторувам. Како во жив, песок да сум потонат. А нејзините бакнежи, ги носам како бисери во гета нанижени. И по не знам кој пат, крвта ми зоврива и не ми дава да спијам. Јас сум најверојатно непоправливо изгубен. Тој мирис на смили трендафил може да го има само кај девојката чии очи постојано ме пратат и уми матат. Да погодам? Една занесна балерина. Сегде околу нас љубов ефтина, со рака просјачка и мантил искина. Мојата ќе трае, се дури сунчи. Твој ме дај, мој последен зди. Ако не те сакам, зошто ми е мака? Кога ноќ ќе падне и ќе ми помине без тебе? Ако не ми требаш, што ми прави, кога ќе ме гушне светла топлина во гради? Ако не те сакам, зошто боли вака, секој Божи ден, што ќе ми помине без тебе? Ако не ми требаш, зошто слуша, ти ми оставаш во душа, кога и да за. А сега одете си сите, сакам да сум сам. Не би ме разбрале, ни да ви објаснам. Ве имам како свој, но ми фали едно лице. Сокриено во мојто непродзирно срце. Ако не те сакам, зошто ми е мака? Кога ног ќе падне и ќе ми помине без тебе? Ако не ми требаш, тога што ми прави? Кога ќе ме гушне светла топлина во гради? Ако не те сакам, зошто боли вака? Секој Божи ден, што ќе ми помине без тебе? Ако не ми требаш, зошто слуша, ти ми оставаш во душа, кога и да заминеш? Ако не те сакам, зошто ми е
znaš što mi pravi, svetla toplina mog radi, koga će me pregrne. Se koj Boži den, što će mi pomine bez tebe, ako ne mi trebaš, što mi pravi, svetla toplina mog radi, koga će me pregrneš, ako ne te sakam. Кој би рекол дека поминаа цели 5 години? Да, како вчера да беше. Девојките се подготвуваат за настав. Девојките. Ние ги чекаме на аголот. А, Сара постојано нешто се чепка. Хана, Хана. Хана по-долу ме гледа. А ти по-първо сите би ги лапнал. Сите би ги лапнал. А овие наши, бе, се скара и се лутат за нищо. Кой? Кой? Како бе кой? Како бе кой? Зоки и Марияна. Зоки и Марияна. Най-влюбени от пар. Зарем има некои други, за кои сакам да знам. И зошто се скара? Зошто се скара? За таа колешката со која пиел кафе во бифе. И како токму тогаш Марияна посакала да го изненади и му дошла направен. Од медицински! Од медицински, оп, направен. Еј, абе, овие љубовта навистина ги отру. А вие слепи ли бевте на мојата мака со Сара? А? Е, трчај по неа, постојано во некое исчекување. Ке ме примети, нема да ме примети. Јас сум бил постојано во љубовна агонија. И да ви кажам, не само Зоки, туку и јас постојано чекав од негде да се појави. Paradox. Луѓе со суви крила.
Не ми се верува. Што? Погледнете кој ни доаѓа. Е. Еј, еј! Еј! Вие! Вие! Вие двајцата. Сепак се смиривте. Да. Се смиривме. Најпосле ми поверува дека откако ја нема во мојот живот, кога не сум жив. Љубовта ти била ретка птица брлива. Без причина ќе слета и без збор ќе одлета. Кај некој друг да запее. И тогаш сваќаш. Секој чекор те води во познат декор. Да, малата студентска собичка во Гоце, во која безброј пати си велевме. Зошто да тагуваме? Кога може да се радуваме? Верувајте, денес како да добив 100 крила да полетам. И ако не ја сакав, веројатно и немаше да го чекам незиното враќање. Охо, кому ли она мојата неустварена љубов вечер ва нуди усти место вечера? Ајде, повторно истата мака. Не разбираш. За секоја болест има лек, Матеј. Ти, веројатно, не бараш лек. А ти? Ти бараш ли лек за твојата болест? Зошто? А зошто јас да барам? Јас само чекам и се надавам дека Лондон ќе издосади и дека ќе се врати. А, еве ги моите балерини. Девојки, колку само ми недостасуваат нашите часови по балет. Ама ете, медицина и балет тешко. Многу тешко оди. Инаку, вие двајцата повторно. Да, ние двајцата сепак се смиривме. Леле, колку умно. Епа. Е. Кој? Кој? Шо? Хана? Кој виде? Аба Хана ли? Хана! Хана! Хана, од хитро! Хана! Абе... Се врати! Се врати мојата Хана! Сепак... И Лондон и не бил толку привлечен. Лондон како Лондон. Сив и маглив. Ама, ми помогна да сватам дека нема ништо поскапоцено од љубовта. Зарем, не е така. Со тебе сум најмила,
Gladan za nežnost kako dete Na horizont od iskrevaš Ko sjajna zvezda preda stemni Vidim iza se kogaš Proletna ljubov o septembri So ti je očigno na duša doprimi So ti je usni ime izgovori mi Ako je naš ote neši dojde bo Parke znam neka sum sakal nekogo So ti je očigno na duša doprimi So ti je usni ime izgovori mi Ako je naš ote neši dojde bo Neka sun sakal nekogo Ќе ни требаат на сите неколку минути да се вратиме во реалноста, бидејќи верувам дека сите со мислите и срцата се вративме во средношколските и студентските денови и помисливме на некои љубови, остварени и неостварени. Значењето и големината на овој проект има неколку аспекти. Еден аспект е умешноста на нашите веќе докажани ментори, професорите Катерина Милушева, Анита Станковска и Денис Кирчанов, да ги пронајдат најдобрите меѓу добрите и да го извлечат максимумот од нив. И тоа по кој знае кој пат и вечер во госторија. Браво! Друг аспект е фактот што секое облаче, секое балонче, секое цвекенце е плод на креативноста и вредните раце на нашите колеги кои работеа на сценографијата. Ќе се заблагодарам и на нив. Тоа се нашите драги колеги, нашиот голем уметник Митко Тошев, и младите колешки Снежана Недева, Македонка Банскулиева и Наташа Туфекчиева. Браво огромно за нив.
И третиот аспект, и може би најважниот. Освен добри гимназијалци и економисти, овие деца се и одлични танчери, музичари, пејачи, глумци. Докажа по стоти пат дека гимназијата е расадник на таленти, на креативни деца, кои не се штедат себе си, кои со месеци работеа за да го спакуваат ова прекрасно нешто во 60 минути, одвоија и од својото слободно време, одвоја и своите сите други активности за ова вечерва да изгледа така како што изгледаше. Благодарам до сите нив. Се надам дека тоа ќе им биде мотивација да продолжат со вакви активности. А вам ви благодарам што ни дојдовте вечерва на романтика и се надевам дека овие вакви средби ќе ни станат навика. Поздрав и се најубаво на сите!